Цената на тестенините се намалува за 15%, а 10% цената на млечните производи, објави денеска владата. Се замрзнува, односно намалува цената на макароните и шпагетите за 15% на цената што се применува во трговијата од 1 март, односно во просек од 8 до 9 денари. За овие продукти се укинуваат и царинските давачки за увоз за период од 13 март до 31 мај. Млечните производи се намалуваат од 17 март, а како што објави владата, во оваа група влегуваат трајното кравјо млеко со масленост од 2,8, 3,2 и 3,5%, урдата, кравјото бело сирење и мешаното бело сирење, кравјот кашкавал, со исклучок на кравјот кашкавал без додатоци и пармезанот, киселото млеко, павлаката и јогуртот без додатоци. И за млечните производи одлуката ќе важи до 31 мај. Министерот за економија Крешник Бектеши изјави дека за замрзнувањето на цените на шеќерот, јајцата и на оризот ќе се носи дополнителна одлука. Министерот образложи дека во согласност со анализите од секторот за трговија, повеќето од компаниите ја користат максималната маржа која беше наведена и затоа одлучиле да ги сменат моделот и цените.